Со божествена ѓурѓовденска литија на единство, мир и љубов, струга се поклони на патронот победоносен и великомаченик Ѓорги, илјадници верници од сите краишта на земјава, сплотени и оваа година, ја продолжија древната традиција. Во свечена поворка, со чудотворната икона и моштите на светителот од Рајчица, го осветија градот на мостовите. На чело на литијата беше монах кој го бие клепалото, носачи на крстови, рипиди знамења, псалтите и братството од Бегорскиот манастир, чудотворната икона на Свети Георги Победоносец, сестринството од манастирите во Рајчица и Пречиста, свештенството на Дебарско-Кичевската епархија и најпосле најголемата светиња, моштите на светиот во раскошно украсениот епитав, кој ги чуваше семенската гарда во традиционална мијачка облека. Илјадници верници на заштитникот на градот почит му оддаваа стојки на обете страни на улицата и поздравувајќи ги моштите со фрлање цвеќе. Гледам околу нас многу насмеани лица кои што сведочат дека го привлекле благослово Божје, да го спуштиле небото на земјата, сушност овде меѓу нас се радуваме, се веселиме. Еден настан од ваков вид сведочи не само за убавината на православната вера, не само за големината на верата на нашиот народ, туку сведочи за едно дело кое што културно-историско значење за нашиот народ. Гледката величествена, илјадници верници, река од народ сплотени и единствени во молитвата. Покрај биењето на камбаните, пеењето на свештениците беше пропратено со хор и оркестар. Стружани велат, овие денови за нив се посебни, ја чувствуваат милоста на заштитникот на градот. Убаво да речиме, величествено, во православието, тоа е, значи, си од народ се осеќат добро. Го чувствувам нешто најубаво, најскапо доживување. Свети Ѓорги Победоносец е, милостивен да не чува и победи во животот да ни се ниже. Највесело, што не надкаде. Секоја година, вечно па век. Вие младите да бидете најсретни. Јас се одвишен исто вака е пиле. Овој празник е најголем за Стружани. Од секогаш, но во последната деценија се слави на овој начин, а треба да се усовршува и понатаму и да продолжи со векови. Литијата е одлика на долгата струшка православна традиција. Вакви литији има во Русија, Грција и Романија, а струга е единствена во Македонија. Овој величествен духовен настан во градот на мостовите се негувал 5 векови, а е возобновен последниве 8 години. Големата црковна народна манифестација годинава беше најмасовна.